stanici na medijumi, еве денеска како се два дена од приватни причини, гледам кампањата се разгоре, првата третина од кампањата е во тек и имам едно видување кое сакам да го споделам со граѓаните на Куманово, за воле на вистината сакам да упатам некакви мои визии, препораки према кандидатите за градоначалници и политичките партии кои се натпревуваат на овие локални избори. Гледам во дебатите постојано дали како остапница или недостигна идеи и проекти, постојано во дебатите критика се става на секторот за урбанизам и комунални дејности, кој е под моје менаджирање 12 и повеќе години, најде дека е продолжен мандатот. Јас сакам да истакнам дека целосно стојам за работа на овој сектор и дека секторот сите овие години работеше согласно со закон за урбано просторно планирање и закон за градба за издавање на дозволи. Тука работат на 30 луѓе кои професионално имаме комисија која е лиценцирана и кои ги врши своите обврски. За сите тие небулози и инсинуации како што спомнува во дебатите, има институции на системот, бидејќи се спомнува и некакви урбани мафии, не знам какви се номенклатури се користат во тие дебати. Би препорачал на кандидатите за градоначалници, ако сака да ги добијат гласовите и довербата на народот, треба да излезат со проекти, конкретни датуми, начин на изведба и визија за градот. Оно што го работеше урбанизмот во изминатиот период, јас сум благодарен, бидејќи до сега само еден урбанистички проект ради недостиг на администрација е паднат на Уставен суд од 160 кои се донесени во изминати 12 години. Благодарам за нивната доверба. Сакам да истакнам дека во комунални дејности, тука е заменикот на секторот, извршуваме многу проекти, текодно реализација на развојна програма, речното корито кое е во СУМВП е во втората половина во развој на изградба. ИПА проектот ќе биде завршен до почеток на ноември, реконструкција и текодно одржување на патна инфраструктура 50.000 квадратни метри е во ток. Изградба на мост и училишта, значи ние по развојна програма врз основа на распишани постапки, буџетска подршка, го завршуваме овој развојен проект и мислам дека оваа година ќе биде добра година во однос на изградба на комунална инфраструктура. Благодарам на секторот и јас препорачувам, борете се со своите идеи, борете се со своите мисли и своите проекти, мислам дека народ само тоа ќе го цени. Благодарам.